Почитувани сограѓанки, ги почнавме сите заедно промените за Македонија на еднакви граѓани. Тие промени водат кон нова, одговорна влада, што ќе добие чест да ја води Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, која што ќе се грижи за сите граѓани на Република Македонија, независно од каква било различност, вклучувајќи ја и родовата. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во програмата има конкретни мерки за економски стабилни и спокојни семејства, во кои што и жените и мажите ќе имаат можност заедно да придонесуваат за тоа. Ќе воведеме регистар за прекувремени работни часови поврзани со Управата за јавни приходи. Работодавачите нема да можат повеќе да ги кријат одработените часови на работничките, ќе мора да ги платат. Ќе обезбедиме државна поддршка за зголемување на бројот на жени претприемачки, со тоа ќе овозможиме жените да водат сопствени бизниси. Ќе овозможиме вработување на жените во руралните средини и поддршка на жени фармери. Ќе воведеме флексибилно работно време за мајките со мали дечиња. Ќе изградиме поголем број детски градинки, каде што ќе бидат згрижени дечињата. Ќе има втора смена во детските градинки, за да им олесниме на мајките кои работат во две смени. Ќе го гарантираме враќањето на истото работно место по породилното отсуство. Ќе го унапредиме работното законодавство за дополнително да ги заштитиме бремените жени работнички. За жените работнички на возраст од 57 години ќе овозможиме да добијат неполно работно време од 6 часа, додека да наполнат 60 години, а при тоа ќе си ја примаат целата плата. За жените работнички со наполнети 60 години ќе овозможиме да добијат неполно работно време од 4 часа до исполнување на условот за пензија, односно до 62 години старост, и кај нив ќе биде задржана целата плата. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе ги обезбеди сите потребни заштитни механизми за да се спречи какво било насилство врз жените. Целото општествено живеење го поставуваме на поинаква, практична основа, во чиј фокус е граѓанинот. Институциите ќе работат во две смени, до 20 часот. Ова ќе ни олесни во планирањето на приватните и професионалните обврски. Предвидуваме бесплатни сервиси за помош на еднородителните семејства и самохраните родители. Ќе ги ослободиме од радиодифузна такса, јавен превоз, надомест во градинка, основно училиште, комунални давачки, семејствата со плата под просечната. Ова се само дел од мерките во програмата на СДСМ. Овој граѓански пристап на СДСМ драстично се разликува од сегашните потценувачки, деградирачки политики на актуелната власт, кои што не ги прифаќаме и ги осудуваме. Македонија ќе биде општество на еднакви граѓани. Заедно ги почнавме и заедно ќе ги направиме промените на фер, демократски избори. Секој од нас е таа промена.